Продолжува процесот на легализација на дивоградби во општина Прилеп. Ние сме лидер на ниво на Македонија во однос на легализирани објекти. Одамна бројката 4000 е надмината. Стигнуваме бројка 4200 или 300 предмети, точно и не знам која е бројката, меѓутоа знам дека денеска 72 решенија ќе бидат поделени. Ова многу значи за граѓаните и ние ќе продолжиме со уште поинтензивно темпо. Голема благодарност до приватните катастри, до државниот катастар, до секторот за урбанизам и целиот тим кој е вклучен во изработката на комплетната документација за легализирање на сите овие објекти. Доколку продолжиме со ова темпо, до крајот на годината Прилеп ќе заврши прв во Македонија со процесот на легализација. Огромна работа за 11 октомври Еврокомпозит, пред се и поради фактот што знаеме дека е распишан тендер за продажба на фирмата. Ова значи голема работа во правец на забрзување на постапките за продажба на фирмата и нормално спас за вработените и за самата фирма. Секој кој сака да купи одредена фирма, сака да има и документ за се што поседува таа фирма, посебно имотен лист. И тоа го добиваат сега. Да кажам дека преку 90% од фирмите во градот и немаа воопшто имотни листови, беа дивоградби. Тоа многу ќе значи понатаму и во процесот на земање кредити, подобрување на технолошкиот процес, отворање на нови работни места, купопродажба на истите, отворање на нови капацитети и така натаму. Голема благодарност за ова, значи, пред се на владата, Министерството за транспорт и врски, општината Прилеп и на сите останати кои за многу краток период успеа да ги сработат сите работи за да дојдеме до овој имотен лист на компанијата.